Добро денеска, јас сум овде присутен, навистина да дадеме важност на денот, ама не треба да биде само на денот на борба против сиромаштијата и гладот и ова недела, буквално се до 21-ви која што ќе трае. Треба секојдневно сите чинители во општеството да даваме сериозен придонес да го отклониме гладот и сиромаштијата во нашата земја. Заради тоа што само така ќе ни биде мирна и спокојна душичката, која ќе видиме дека повеќе нема гладни и сиромашни луѓе на секаде околу нас. А за жал ги има во Македонија и тоа многу ги има. Мора ова наше општество, како што реков овде во дебатата, да ја врати својата душа. Институциите на системот ја изгубија душата. Реков во еден наврат, цело време Македонија, Македонија, ги заборавивме луѓето. Луѓето се на секаде околу нас и тие се несреќни. Мора да создадеме општество во кое што буквално сите ресурси кои што ова наша Македонија ги има, ќе тежнеат кон еднаквост, кон социјална кохезија, кон правичност и праведност за сите. Зборувам од социјалните аспекти, заради тоа што и богатиот човек не е среќен ако е обкружен со сиромашни луѓе, зборувам од материјална природа. И сите тоа нека биде причина за сите нас да се вградиме директно, да се вклучиме, а се надевам дека биде и дебата на овие политички кампањи кои што предстојат пред нас, заради тоа што за жал во Македонија политичарите и политичките партии се главни чинители, велам за жал заради тоа што не треба да биде тоа така, но исправени пред предизвикот кој ќе понуди по-еклатантни, по-прагматични, по-решливи начини на проблемите на граѓаните, верувам дека ќе предизвика и моментум на дебата во општеството, а со тоа и обврска на политичарите и институциите, навистина да отклониме сиромаштијата и гладот. Нашите решенија кои што во моментот се дебатираат, се составен дел од програмски платформи, програмски конгреси и слично, се ниво на социјална кохезија која што ќе значи фер и праведно општество за сите и од социјален аспект. Тоа значи прагот на достоинствениот живот мора да биде достигнат за секој граѓанин, да нема повеќе луѓе кои што живеат под прагот на економското достоинство. Тоа е социјалната помош да се покачи за 60%, да граѓаните имаат право на повраток на данокот за додадена вредност, да добиваат одредени надоместоци до прагот на достоинствената линија на самиот живот, а тоа е некаде околу 12.000 денари, но тоа е само за најсиромашните. Што за не најсиромашните, а сепак сиромашни, тоа значи дека мора да ја покачеме минималната плата. Во уште првата година ќе биде покачена на 12.000 денари, со тенденција за 4 години да биде 16.000 денари, и тоа само по себе не е толку важно, колку што е важно како спирала која што ќе ги отвори покачувањата на сите други плати во самото општество, со тенденција просечната плата во Македонија да биде 30.000 денари, односно таргетот е 4 членот семејство, каде што се двајца родители и две деца, да има околу 1.000 евра приход кој што ќе обезбеди стабилна средна класа, каде што граѓаните ќе имат пред се покриени социјални аспекти на квалитетен живот, кое што модерна Европа ги препознава, а соодветно да за условите во Македонија. Јас сум среќен што целиот овој период од година и пол, поточно март месец 2015 година, кога отворивме дебатата за програмата на опозицијата генерално, беа вградени сите граѓански организации, многу интелектуалци, експерти, научни работници околу оваа програма. Како СДСМ, овој период научивме многу работи. Ние сме партија со лево ориентација. Солидарноста и социјалната кохезија се составен дел од нашите статути, кои што за нас е устав на партијата. И многу логично е да ова извитоперено општество биде вратено во некоја нормала од левичарските партии, како што е Социјалдемократскиот сојуз. Овие граѓански активисти, кои што, значи, ја покана сум денеска јас овде, многу често беа наши гости на наши покани, јас на многу дебати, каде што запишувавме и вградувавме во тие програми со сите микродетали кои што треба да одредена идеја, проект, предлог добијат своја реализација или финиш со чувство на граѓаните дека тоа е успешно реализирано и решено. Ја, ако не сите, верувам дека преку 90% од ова што денеска се дискутира е веќе составен дел од платформата и програмата на Социјалдемократскиот сојуз.